Тоа што СДСМ го стори вчера во соопштение до јавноста беше признание дека редефинирање на уставот, воведување во двојазичност и федерализацијата, партијата го третира како предизборен проект ветен во замена за неколку стотици албански гласови. Тоа што СДСМ го стори вчера беше потврда за срамните ветувања кои аболицираниот Зоран Заев ги даде пред албанската диаспора во Швајцарија. СДСМ вчера побара граѓаните на Република Македонија да не дознаат, односно да не бидат информирани за пазарењето со највисоките национални интереси од страна на нивниот лидер, аболицираниот Зоран Заев.